Актерската игра е магија која успева да му го доближи на гледачот сето она кое авторот на делото, драматургот и режисерот сакаат да го прикажат на публиката. Актерот може да биде или да не биде креативен. Оние кои вистински се посветуваат на својот лик, кои го прават свој и се влюбуваат во него, ќе бидат креативни актери. Креативноста во уметноста е прашање на интуиција и посветеност. Големите актери, режисери и писатели се оние кои си дозволуваат да ги води интуицијата, кои се влюбуваат во своите ликови или своите приказни и кои успеваат да ја надминат техниката за да создадат нешто ново и навистина значајно. Ова е предизвикот и убавината на уметноста. Нашиот извонреден и сестран уметник, театарски и филмски актер и театарски режисер Васил Зафирчев. Васил, добре дојде во Трафика. Благодарам на поканата и добро ве најдов. Роден си во градот на гемиџиите Велес, дипломира на факултетот за драмски уметности во Скопје и магистрира театарска режија на Европа Прима. Во кој момент реши дека сакаш да станеш актер? Да почнеме од таму. Интуитивно уште во најраното детство, уште при првата представа која што воопшто ја гледав во животот. Мислам дека имав околу 7-8 години. Тоа беше представата во Стариот Велешки театар, насловена на Сечило, со легендарниот Петре Прличко во главната улога. И тоа беше моментот кој што буквално ме освои. Ме освои таа уметност на сцената со тие слики кои се отвораат и затвораат, со тие на вистина верни ликови кои што се појавија во представата, а подоцна свесно тоа се случи некаде во текот на основното образование, некаде во 6-то или 7-мо деление, кога свесно изразив желба да станам член на тогашното младинско студио на театарот во Велес. И со првите неколку представи во рамките на студиото јас веќе бев сигурен дека своето високо образование ќе го продолжам во областа на драмската уметност. Што е за тебе актерството? Како? Што е за тебе актерството? Актерството за мене е преиспитување на животот во нас и околу нас. Тоа се разбира дека не може човек да го доживува само како вокација, како професија. Тоа несомнено станува начин на живот, начин на размислување, на чувствување, на действување. Така што актерството е директно поврзано со преиспитување на животот во сите негови облици и форми. Постојат занает, практики и техники на еден актер и сите се тие многу вредни кога нели го поддржуваат оној уметнички чин, но тоа е само еден уметнички чин. Спомнав и во воведот дека актерот може да биде креатор, може да биде создател на нешто ново, нели? Колку тој ќе се внесе во една улога и е сериозно затоа што таа креација може да биде или да не биде, нели? Може да биде актерска игра која што ќе ја видат луѓето, но она што ќе внесеш ти како актер е нешто сосема друго. Кажи ми, што внесуваш од Васил во улогите во кои ги играш и каква е твојата еволуција во смисла една улога на премиерата и по, да речеме, 10 изведби? Многу е важно да напоменам дека актерството не секогаш е авторски чин. Тоа во голема мера зависи од режисерскиот концепт и во голема мера зависи од театарската естетика која што се третира. Современите форми на театарот кои припаѓаат на сегментот на постдрамскиот театар, тие во голема мера го користат актерот исклучиво и само како изведувач, а многу помалку како автор. Јас имав едно такво искуство
последно со големиот Андри Жолдак во неговата постановка на Едвард II на сцената на Велешкиот театар, кога актерот станува исклучиво и само изведувач. Меѓутоа, авторската слобода која што актерот ја има токму во изборот на внатрешните мотиви кои што ги користи за имплементација на одредени актерски техники кои се менуваат од една до друга естетика. Така што јас она што сметам дека мене ме прави автентичен е токму тоа. Токму тоа оперирање со внатрешните мотиви и со различни видови на актерски техники кои не секогаш се врзани исклучиво и само со психоемотивниот апарат на актерот, туку во голема мера се врзани и со телото како инструмент. Мене просто танц театарот си го чувствувам за еден вид актерска специјалност и секогаш се обидувам во рамките на оно што го создавам да не биде тоа само верен лик во однос на неговиот психоемотивен хабитус, туку да биде тоа верен лик и во однос на физичката трансформација, значи на се оно што го подразбира телото како медиум. И во таа смисла сметам дека тоа е веројатно единственото место на вистинска креативна и авторска слобода кога станува збор за актерската професија во рамките на театарот. Се разбира дека филмот е сосема поинаков медиум кој подразбира сосема поинакви актерски практики. За мене подеднакво возбудливи се и едните и другите. Се разбира дека многу поголема слобода актерот има во театарот отколку што има на филмот, бидејќи длабоко во себе сум убеден дека филмот е пред се уметност на режисерот, а потоа на актерот, за разлика од театарот кој што првенствено е уметност на актерите, и во таа насока работата на актерот врз една улога никогаш не завршува со премиерниот чин. Токму тоа е и убавината на театарот, што актерот има можност да продолжи да работи, да ја усовршува улогата и после премиерната изведба. И многу често во досегашната моја, еве речиси 25 години професионална кариера, ми се потврдило дека улогата може да се оздрави после премиерната изведба, иако јас сум од типот на актери кои не ги сакаат многу премиерите. Затоа што тие се на некој начин само прв контакт со публиката, од друга страна и завршување на процесот на работа со режисерот, меѓутоа актерската работа на улогите продолжува и потоа. Стресна ли е премиерната изведба? Стресна е за тебе? Стресна. Секој прв момент на контакт со публиката на едно театарско дело е стресен чин. За мене е повеќе стресен заради таа разделба со режисерот, затоа што премиерите се од тој аспект тажни за режисерите, нели? Режисерот понатаму ја остава представата на актерите и тие продолжуваат да живеат со неја и да ја надоградуваат, но јас многу повеќе како актер го сакам процесот на подготовка на представите отколку самиот премиерен чин. Се разбира дека потоа ги сакам изведбите заради тие средби со публиката, но важни се и заради продолжувањето на процесот на работа на. Каков ти е процесот на подготовка? Како се подготвуваш? Што ти е најубав дел додека подготвуваш една улога? Колку се на пробите. Дефинитивно процесот на пробите. И тоа мизансенските проби повеќе отколку читачките, бидејќи јас сум актер кој што занајатот го учеше од еден голем актер и голем педагог, почитуваниот, за жал сега веќе покоен Кирил Ристовски, кој што ме научи дека студиот за една представа или за една улога е подразбира индивидуална актерска работа. Тој не секогаш е врзан со режисерот и другите актери што играат во представата, така што јас некако повеќе внимание посветувам на оној мизансценскиот дел отколку на читачкиот. Тој дел од работата го завршувам практично во сегментот на она што е моја домашна актерска. Но мизансценот и создавањето на ликот, создавањето на сцените на представата е токму она во кое што јас посветувам неголемо внимание, затоа што тука се судираат режисерскиот прочит, моето внатрешно читање на ликот и најмногу од се интуитивната работа на ликот, оно што го кажавте во самиот вовед на емисијата. Сметам дека тоа е исклучително важен сегмент за секој актер, затоа што многу од работите кои што актерот може да ги открие не се секогаш запишани во примарниот текст од авторот на текстот или на представата. Многу често се во интерпункциите, многу често се меѓуредовите, многу често во интертекстот, нели? Така што постојат многу алатки кои што помагаат како да се стигне побрзо до она што ние актерите го велиме зрното на
улогата, нели она од кој што произлегуваат сите понатамошни поведенија на тој лик и особено е важно за актерот да го засака ликот без оглед на неговите позитивни и негативни страни. Моја задача како актер не е да се занимавам со моите лични уверувања или предрасуди по однос на ликот, туку да навлезам во неговата природа, да откриам зошто тој човек во дадена ситуација се однесува така како што се однесува, без оглед на тоа дали од страна тоа може да се сврсти во некаква позитивна или негативна реакција. Имаш одиграно повеќе од 100 улоги, и филмски и театарски. Велиш дека разлика и нормално е различно снимањето, ќе видиме после, ќе ми кажеш, но пред да стигнеме до твоите улоги, сакам да ми кажеш како ги измиваш од себе тие улоги, каде ги складираш, откако ќе заврши, например, една представа, која ќе заврши да се додека представата активна на репертоар, активен е жив и ликот, тој мора да се одржува без оглед на тоа колкав е бројот на изведбите или колку често се изведбите. Јас како што кажав, за мене работата на ликот не завршува. Значи јас постојано си копам и си откривам нови значења и нови вредности, се разбира во рамките на договорениот концепт од она што е, нели, договорено и сработено веќе со режисерот. Јас не сум актер кој што менува на своја рака без согласност на режисерот, на партнерите и така натаму, но се она што е во рамки на договореното, јас длабам подлабоко и подлабоко, така што подолго трае представата на репертоар, то подлабоко стигнувам во природата и во значењата на еден лик. Како ги измивам од себе си? Не знам ни дали ги измивам. Сметам дека секој еден лик остава некаде длабоки траги во мене како личност, како уметник. Кога зборувам за траги кои се врзани со некакви искуства, со некакви нови пространства кои секој еден лик ми ги открива. Така што на крајот на денот, ако размислам, сите ликови кои сум ги одиграл живеат некаде длабоко во мене и секој еден лик бил само една нова врата до следниот. Низ сите искуства кои што сум ги споделил од работата со одреден режисер, со одредена авторска и актерска екипа и особено со одреден драмски материјал, затоа што секое одново препрочитување на еден драмски материјал секогаш ми открива некои нови врати и нови прозорци низ кои што тој драмски материјал може да се чита, да се толкува и на крајот на денот одново да се поставува на сцената и театарски да се преиспитува. Кажи ми, од бројните улоги, со која се идентификуваш можеби повеќе, која ти е подрага на срце? И исто ме интересира дали повеќе сакаш драмски текстови, тешки драми или оние комични ликови. Ке спомнеме дека сега во последната ке имаш и таков еден комичен лик во последната представа. Улогите мене, значајните улоги, секогаш сум ги восприемал не низ призмата на мојот личен актерски или уметнички вкус. Многу често имало улоги за кои сум сметал дека се вонредни, автентични, посебни по нешто, меѓутоа тие представи не поминале така успешно во јавноста. Друг вкус. Од друга страна пак има улоги за кои сум имал голем сомнеш пред да ги прифатам, но кои ме донеле до некои многу значајни откритија за мене и како човек и како уметник. Она што за мене е пресудно се режисерските концепти и авторските и актерските екипи. Јас секогаш инспирацијата главно ја црпам од енергијата која што споделувам со луѓето со кои ја правиме представата, многу повеќе отколку самиот драмски материјал, затоа што длабоко во себе сум уверен дека една напишана улога на ниво на драмски текст не значи ништо без таа автентична психоемотивна и енергетска промисла која не е индивидуална, таа се случува во контактот кој што јас како уметник го остварувам со другите уметници или пак контактот што тој драмски лик го остварува со другите ликови во рамки на една режисерска естетика и поетика. Представата Без крв на текстот Алесандро Барико ја одигравте во Варна, мислам, дали во театарот, во Пловдив, пардон. Во драмскиот театар во Пловдив. Така, Дијана Добрева се јавува како режисер. Кажи ми,
Која е твојата улога во драмата? Јас ја толкувам една од главните улоги, улогата на Тито. Улогата на Тито, се разбира, тоа е еден исклучителен драмски прочит на Дијана на еден голем роман, нели? Без крв е исклучителен и во рамките на својот прозен формат, но е исклучително провокативен и за сценска размисла, особено во однос на темата на простувањето. Што всушност значи простувањето меѓу две конфликтни, две закрвени страни кои имаат многу пречки за да остварат една нормална комуникација. Но за мене Без крв беше важна заради два аспекта. Првиот аспект е што тоа е прва театарска копродукција во историјата на културната соработка меѓу двете земји, Македонија и Бугарија, и особено во еден прилично драматичен период, нели, на една страшна алиенација по однос на политичките недоразбирања меѓу нас како држави, би рекол, но никогаш како народи, затоа што јас правам дистинкција меѓу едното и другото. Да. И беше исклучително важно затоа што на фонот на тоа политичко недоразбирање ние успеавме да ја создадеме првата македонско-бугарска копродукција, и тоа токму на сцената на најстариот театар во Бугарија, тоа е Пловдивскиот театар, кој има повеќе од 140 години театарска традиција. Представа во која што работеа заедно и бугарски и македонски актери, во кој што се играше и на бугарски и на македонски јазик, што го сметам за неверојатно големо значење и вредност во однос на културната соработка што имаме со Бугарија. А вториот аспект заради кој што за мене лично тоа беше важно, што беше соработка со еден од најголемите режисери на Бугарија во моментот, Дијана Добрева, режисер со исклучително автентична поетика и естетика со која што јас сум се идентификувал и порано, нели, преку незините представи кои што сум имал прилика да ги видам и да ги доживеам, и некаде длабоко во себе сум посакувал еден ден да имам можност да работам со неа, затоа што Дијана е исклучителна како режисер не само заради автентичниот режисерски прочит и силната визуелна естетика на незините представи, туку и самиот факт што таа е голема актерка сама по себе, така што кога работите со еден голем актер кој воедно и голем режисер, можностите за креација се навистина многу поголеми. Кажи ми, кога читаш некое дело и не е поставено никаде, например, ти доаѓа, го замислуваш како би го одиграл тоа, или каква представа би можела да се направи од тоа? Или... Секако, само ако се идентификувам лично со некоја улога. Се разбира. Да. Се разбира, има многу такви дела за кои многу порано сум размислувал или сум имал желба дека сакам да ги работам, но не се случиле. Така што стојат отворени како концепти за размисла, се разбира. Јас многу верувам во тоа дека вистинските нешта се чекаат, вистинските нешта не се создаваат. Тие доаѓаат сами по себе во вистинското време, на вистинското место и со вистинските луѓе. Наше е само тоа да го препознаеме. Така. А има ли некоја улога од други представи веќе што постојат, која што те привлекува и би сакал да ја одиграш? Како да не, има многу улоги. Јас кажав дека мене повеќе ме интересираат режисерските концепти и авторските екипи со кои што работам, но се разбира дека има улоги за кои сум си имал некаква размисла дека би сакал јас да ги одиграм, дека би можел да ги третирам вака или онака. Еве, ќе споменам како Калигула, Ричард III. Мене ми е исклучително провокативна класиката. И во таа насока сметам дека класиката, бидејќи се разбира, се занимава со големите теми на животот, таа секогаш е актуелна. И оставам отворен процес тоа да се случи, кога ќе сретнам режисер со кој што ќе имаме заедничко препознавање на одредена тема, за одредена улога. Ќе се случат. Не се сомневам дека еден ден ќе се случат. Така. Покрај актер работиш, мислам, една од професиите ти театарски режисер, бидејќи и магистрираше театарска режија, и под менторство на Дејан Пројковски ја направи представата 5-тото годишно време на текст на Сашо Димовски со улога на Олга Панго. Како го осмисли, како ти дојде да го осмислиш сето тоа да изгледа така, како балетска представа во фон, мислам дека одеше гласот на ликот, нели главен? Да. Многу случајно. Целата идеја
Прво морам да нагласам дека моите режисерски обиди секогаш биле заради авторските провокации, никогаш заради самата режија како вокација. Јас првенствено сум актер и останувам во рамките на тој сегмент. Но секогаш кога сум имал некакви авторски провокации, низ кои несомнено се јавува режијата како постапка, да. Конкретно разговараме за представата со која што практично го завршив мојот мастер на Европа Прима. Идејата за 5-то годишно време дојде многу спонтано. Дојде од едно видео на Facebook за една стара шпанска балерина, Марта Гонзалес, која што била првенка на Нью Йорк Балет Сити, која во доцните години од својот живот, веќе како пензионер, се сочува со Алцхаймеровата болест. Тоа беше едно видео на кое што еден новинар се обидува да направи некакво интервју со неа, меѓутоа бидејќи невозможно да воспостави директна комуникација, нели? Доаѓа на идеја да ја пушти музика од непознатите балетски представи кои таа ги играла и таа почнува да игра кореографијата од тие балети единствено само со своите дланки. Тоа ми беше толку силно како момент, кој не е врзан само за балетската уметност, врзан е за природата и животот на секој еден уметник, нели, колку животот понекогаш знае да е суров и каде е таа граница помеѓу уметноста и животот и дали воопшто еден уметник престанува да биде уметник соочен или со животните околности кои што го ограничуваат неговото понатамошно делување, или тој останува да биде уметник затоа што е се уште силен, активен и многу моќен неговиот внатрешен уметнички живот без оглед на околностите во кои се наоѓа. Оттаму дојде идејата практично да направам представа во која што една балерина ќе игра главната улога. Се разбира дека ние доста долго преговаравме со Олга Панго пред да го прифати ангажманот, бидејќи имаше сомнеш дали тоа ќе може да го направи, таа веќе долго време немаше активна балетска кариера, повеќе беше посветена на незината уметничка работа како кореограф и како педагог-корепетитор во балетот. Меѓутоа јас ја убедив дека е исклучително важно затоа што основите на она со кое што ние се занимававме во представата беа токму овие работи кои пред малку ги кажав, низ начинот како тоа да го креираме и третираме низ телото како медиум, особено низ естетиката на буто перформансот, која што се занимава практично со естетиката на грдото, а не на убавото. Олга беше извонредна, представата беше прекрасна, бидејќи бев да ја гледам на премиерата и навистина беше. И мислам дека треба да Олга да ја повтори, и Олга и ти, двајцата. Се надевам дека ќе имаме можност. Таа одеше доста кратко на репертоар, одигравме неколку настапи. Во Битола бевте. Надвор од театарот имавме едно фестивалско представување на фестивалот на солото во Белград. Меѓутоа, кога е Олга во прашање како уметник, со неа секогаш имаме отворени концепти за многу други и нови остварувања. Новата улога ја играш, во која играше, односно новата представа е Мало невино убиство од Жан-Пиер Мартинес. Видов дека изгледаш поинаку, дека имаш тупе со малку кловновски направен. Каква е, претпоставаме, комедија, која што е... Да, тоа е црна комедија по својот жанр. Ми е многу драго што го поставивме Жан-Пиер Мартинес, затоа што е еден од најзначајните автори француски, европски и светски познат. Станува збор за црна комедија која што се занимава со едно наивно, невино убиство, кое што на крајот завршува со едно вистинско убиство. Комедија напишана по француски терк, со многу интелигентен хумор внатре, со многу живи, многу автентични ликови. Има и многу драго што, иако работевме за прилично кратко време, успеавме да направиме представа која што одлично комуницира со публиката и еве од премиерата наваму сите 4-5 досегашни изведби беа однапред распродадени, што говори за тоа дека публиката се идентификува со тоа, а од друга страна ми говори за тоа и дека долго ќе играме на нашиот репертоар, што ме прави исклучително среќа. 8 сезони беше Марио во Преспав. Кажи ми,
Ти доаѓа убаво да се насмеш. Кажи ми повеќе за сето тоа искуство, за животот, бидејќи 8 години се тоа во прашање, нели? Тоа е еден исклучителен проект кој што не верувам дека некогаш ќе се повтори. Прво затоа што е прв македонски ситком, второ затоа што беше навистина реализиран по едни високи професионални стандарди, со една исклучителна и авторска и актерска екипа. И така се насмеав затоа што мене лично интимно ми недостига преспев како проект, особено заради луѓето пред се со кои што го создававме, а потоа и заради самиот проект, затоа што беше исклучително креативен, исклучително моќен кај публиката, проект со кој што публиката живееше цели 8 години, цели 7 сезони, ликови кои што остварија една многу директна, цврста и моќна врска со различни генерации од публиката и заради која и така често и така силно не препознава и луѓето на улицата. Јас ми се чини дека таков ефект од нешто што сум работел во рамките на професијата до сега не сум имал. Се разбира, во рамките на театарот и во рамките на филмот, но тоа и го оправдува самиот факт што телевизијата е моќен медиум. И таа на еден многу поинаков, многу поагресивен, помоќен начин остварува контакт со гледачите покрај малите екрани, особено кога станува за проекти кои доживеа таква популарност каква што доживеа. Така што мислам дека популарноста на ликовите произлегуваше пред се од самата популарност на проектот, а потоа и се разбира од автентичноста со која што ние успеавме да ги донесеме пред публиката. Да, бидејќи навистина беше актерската екипа совршена. Што мислиш дека кога веќе спомна дека е телевизијата силен медиум, нели, е директен и е на сите, нели, за широки маси, не е само одредена публика. Што мислиш дека недостига на телевизијата кај нас? Недостига домашна играна продукција. Тоа е првото нешто што недостига. Ние не можеме да создаваме вредност и поднос на телевизијата и филмот ако немаме сериозна продукција која што ќе се реализира во континуитет, неинцидентно. Од друга страна, недостигаат културни формати. Недостигаат емисии од овој тип во кои што малку подетално ќе се разговара за културата, за театарот, за филмот, за сите сегменти што ја чинат жива македонската култура. Тоа мислам дека е нешто што на кое што треба малку посериозно и поодговорно да се однесуваме сите ние кои што не тангираат таа тема. Работеше и во Драмскиот театар во Скопје пред да преминеш во Велешкиот. Би одвел некои улоги од тој период. Предпоставам дека искуството е исто, ама сепак различно кога се... Практично Драмскиот театар беше моето прво вработување. Така. Јас претходно функционирав како слободен уметник неколку години, иако јас имав остварувања паралелно со Велешкиот театар и во Драмскиот театар уште за време на студиите. Така што и таму ме врзуваат прекрасни представи и прекрасни соработки. Јас со голем дел од актерите на Драмскиот театар и ден денеска одржувам многу длабока и лична и професионална комуникација. Голем дел од нив ми недостасуваат креативно и професионално, нели немаме многу прилика да работиме заедно, но како и да е за Драмскиот театар ме врзуваат прекрасни искуства со актери од различни генерации, особено со неколкумина кои што можам да ги сврстам во самиот врв на македонското актерство, во самиот врв на македонскиот театар и филм. Би ги споменал Мето Евановски, Милица Стојанова, Димитар Станковски, Златко Славенски, луѓе со кои што направивме и убави представи, но од друга страна луѓе од кои што многу научив за професијата, особено за постапките и на актерската професија, за што сум бескрено и доживотно благодарен. Мислеше дека има опција, дека би било убаво да се направат, например, да се направи една представа со актери од повеќе театри. Замисли таа една симбиоза на... Многу интересно. Многу интересно да се соберат. Јас не милувам да го користам зборот најдобрите, но да се соберат вистинските од повеќе театри со кои што може да се направи нешто заедно. Искуствата од мојата кариера говорат дека таквите проекти били исклучително успешни, кога на исто место ќе се најдат луѓе кои размислуваат, чувствуваат и создаваат по сличен или идентичен начин. Од филмските улоги,
Јас се сеќавам пред милиарда години беше го изгледа филмот Сова со пијано. Една од твоите, за мене, фантастични улоги, затоа што беше многу комплексна, сложена улога. Предпоставам дека не е ни лесно ни да се подготви, ни да се сними. Беше снимена во она што беше тогаш хотел Бристол, за кој слушнав дека ќе се реновира конечно. Огромна екипа наша и странска, бевте навистина една екипа собрани фантастично. Кажи ми малку за... Исклучително искуство, и професионално и уметничко. Едно од моите најдраги соработки со Игор Иванов Изи како режисер. Прекрасна улога, исклучително комплексна. Ира. Со многу длабоки скриени значења и вредности. И еден прекрасен, многу интимен филм произлезе од целата таа соработка. Филм кој што дишеше со една поинаква кинематографска естетика. Тој е камерен филм, нели? Имате чувство дека се случува во една хотелска соба, иако не беше во филмот тоа така. Но едно исклучително професионално искуство и лично искуство значено за мене, затоа што ми се случи во еден исклучително важен период за мене, со оглед на тоа дека ние снимаме навистина малку и дека голем дел од моите колеги воопшто немале можност да ги покажат своите знаења, своите вештини кои ги имаат поднос на филмската актерска игра. Бев многу среќен што тоа ми се случи и што бев дел од една интернационална екипа, од еден исклучителен интернационален каст. Искуство кое што и понатаму ми помогна многу во однос на моите следни, нели, понатамушни искуства што се однесува во доменот на филмот и на телевизијата, затоа што навистина актерската работа на театар и на филм е апсолутно различна. Подразбира и поинакви техники, и поинакви постапки, и поинаква природа, и е целиот процес на создавање. Знаете дека на филмот исклучително долго чекате за еден краток миг кој потоа останува, нели, цела една вечност. За разлика од театарот во кој исто така многу се чека во процесот на создавање, но секогаш имате можност после премиерата да грабите погоре и подлабоко. Филмот не е таков. За филмот се подготвувате многу. Практично една филмска улога за мене изгледа само како една капа на една голема санта лед на која што поголемиот дел ја под водата и тоа публиката никогаш не може да го види, може само интуитивно да го предчувствува или да го предпоставува. Прво кажано, да. Не ти е малку криво што немаме продукција и што немате можност, бидејќи има, навистина имаме како не, мене ми е криво затоа што пропуштаме драгоцено време и прекрасни генерации на актери, со кои што може навистина да се создава една сериозна и телевизиска и играна и воопшто филмска продукција. Она што секако не недостасува се автентични сценарија кои што ќе бидат во контакт и корелација со се она што се светски текови и трендови по однос на филмот. И се разбира, не недостига една сериозна државна стратегија за тоа каков филм сакаме да создаваме и што со тој филм сакаме да постигнеме. Јас бескрено се радувам на секој еден обид кој завршува со успешна реализација на филм и кој понатаму освојува нови пространства, не само во Македонија, туку и надворно, тоа се само инциденти, тоа се естетички инциденти, на крајот се сведува на тоа. Ми е криво, затоа што гледам што прават колегите во соседните земји. Тоа сега да речем. Колку се поорганизирани по однос на играната продукција и колку тоа е значено особено за младите генерации на актери кои што доаѓаат на сцената, кои не можат така лесно и брзо да дојдат до свој ангажман на постоечката театарска сцена, така што работата на филм и телевизија им доаѓа практично како еден вид на промоција, на себе промоција и подготовка. А од друга страна и на можност да живеат од сопствената професија, не само да создаваат. Рустем во новиот филм Утре наутро. Во моментов се прикажува низ Македонија. Ке ни кажеш нешто малку за тоа? Како да не. Тоа е моја втора соработка со Јани Бојаджи како режисер после серијата Бистра вода, во која што исто така играв еден многу специфичен и за мене многу провокативен лик. Овде станува збор за веројатно еден од малкуте, ако не и единствениот светол лик во филмот.
кој што некако ни својата природа внатре во себе ја носи практично пораката на таа синтагма утре наутро. Човек кој навистина верува во тоа дека утре наутро може да биде подобро, особено затоа што поминал еден тежок трновит пат, достигнал до вистинскиот себе си, успеал да создаде нешто исклучително важно, а тоа е една мал производствен капацитет на органско овош и зеленчук, искуство кое што од Европа се обидува да го пренесе овде во Македонија на некој начин и понатаму да работи на понатамошна еманципација на ромската заедница и на нејзино интегрирање во се она што е наш општествен живот. Се разбира. За разлика од тој лик, другите ликови се соочуваат со се она што е системска дискриминација, системска корупција. Сите тие се на некој начин жртви на целиот систем. И ми е многу драго што без оглед на филмот, на тоа што филмот третира болни теми со кои се соочуваат многу наши сограѓани. На крајот ја подсилува таа порака дека утре наутро навистина може да биде подобро. Единствено нешто што ни недостига да тоа да биде така е нашата верба во тоа и нашата лична одговорност. Во што верува Васил приватно? Јас верувам дека утре наутро може да биде подобро, дефинитивно. Јас сум човек кој што е оптимист. Јас сум човек кој што е многу одговорен по однос на она што сум го презел како своја задача, како своја алка од цел еден систем. И верувам дека доколку секој од нас се обиде да го прави најдобро што може, она што го одбрал за своја професија или за своја вокација или за свој начин на живот на крајот на денот, ако сакате, успехот ќе биде неминовен, затоа што секогаш кога е во прашање уметноста и секоја една професија која не мора да биде уметничка во својата природа, се сведува на мачни поединости кои што ние секојдневно ги правиме и кои на крајот на еден долг процес не носат до нешто што би можеле да го наречеме успех. И ново утре, убаво утре. Музички директор беше на Калиопи музичка продукција, само не сум сигурен дали си уште или не. Не? Не. Ама си со музиката поврзан. Се разбира. Како актер не може да не си. Што те прави среќен? Што сакаш да слушаш приватно, например, како музика? Јас слушам различни нешта. И кај мене, она што го читам и она што го слушам е најчесто врзано со она што го работам. Затоа што во процес на создавање на некаков лик врзан за театар, телевизија или филм, јас влегувам многу длабоко во тој негов свет, така што се обидувам и она што пропратно го читам и го слушам да биде врзано со тоа, така што кај мене тоа секогаш зависи од она што го работам и е во голема мера ограничено, иако во принцип јас сакам многу класиката музичка. Јас сакам исто така многу поп музиката. Особено поп музиката која што е квалитетна, која што има длабока уметничка размисла во себе. А од литературата читам различни дела од различни жанрови. Во голема мера последниве години читам и доста научно-истражувачка литература врзана за сегментот на театарот, за неговиот историски развој, за неговата естетичка профилација. Ме интересира тоа. Ме интересира затоа што и на некој начин е дел од она што го работам како истражување за мојата докторска дисертација, која се надевам дека ќе ја успеам и да ја завршам еден ден, која што опфаќа еден сегмент кој подразбира истражување на традицијата на источниот театар, неговата корелација со европскиот или европоцентричниот театар, сето тоа преку бутото и неговата естетика, која што практично е еден вид и тема на тоа моје истражување. Еве уште нешто да читаш. Одлично, нешто ново. Роса Монтеро е многу добра авторка во суштина, кај нас за сега само оваа книга преведена. Прекрасно, благодарам. Да, мислам ќе ти се задоволство допадне. ќе ја прочитам. Да, бидејќи е биографска за Марија Склодовска-Кири и Да, тоа е за Марија Кири. Да.
Има, интересно е направено. Колку работи сакав да те прашам уште. Беше професор на факултетот за глума на Славјанскиот универзитет еден период. Кратко време бев асистент на факултетот за драмски уметности. Исто така кратко време работев и како професор по актерска игра во средното балетско училиште. Така. Убави се тие искуства. Јас исклучително добро се снајдов во тоа и навистина многу уживав, но од друга страна и сватив дека тоа е една исклучително и длабоко одговорна работа. Особено работата со млади луѓе. Да, доцентот кои доаѓаат отворени, нели, за нови знаења, за нови искуства. И во мојот случај тоа одеше и малку потешко затоа што јас бев и неверојатно активен во однос на мојата професионална кариера, така што тоа го оставив како некакво искуство кое што можеби ќе ми послужи еден ден кога и нема да бидам толку многу активен во рамките на мојата професија, затоа што длабоко ценам дека е тоа многу одговорна работа. И во периодов последен јас тоа единствено го работам само во форма на мастер клас со студенти и овде и надвор. Заедно со Сашо Димовски веќе 2-3 години работевме на еден прекрасен мастер клас или работилница со студенти од секаде, од цела Европа, кои што доаѓаат на школата на една голема унгарска актерка Есенија Нико. Тоа се случува во Ченгер, некаде на романско-унгарската граница, во текот на летниот период, и ми беше многу драго што последната година успеавме да донесеме и наши студенти од факултетот Европа Прима, студенти по актерска игра, кои што имаа можност да работат таму и со мене, и со Сашо, и заедно со Есени, која што е прекрасна актерка и голем педагог, особено во однос на актерската игра. Што сакаш да им пренесеш кога си во улога на професор? Занаетот. Така. Занаетот. Актерската игра е пред се занает. И ако еден млад човек кој што одбрал да се занимава со актерската професија, треба да го научи тоа со основните алатки на актерската професија. Тоа се различни вештини, различни принципи, различни постапки, кои што се разбира, тие може да бидат поделени во зависност од инфлуенцијата, од влијанијата, како биле создавани. Генерално постојат тие два основни система, нели системот на Станиславски и системот на Ли Страсберг, кои што колку и да се слични имаат и големи разлики, затоа што едниот подразбира евокација, а другиот подразбира преживување. Меѓутоа, кога еден млад актер ќе ги осознае тие основни постапки, понатаму ќе може многу вешто да ги истражува и сите оние нови техники, нови постапки кои што низ историјата на развојот на театарот и филмот практично ја видоизмениле и нели актерската професија, но особено важно за актерот покрај овие основните постапки и психоемотивната работа на себе си. Значи, откривањето на скриените можности, на скриените вредности кои ние ги носиме, нели, и кој е начинот да се стигне до тоа. Тоа во голема мера подразбира и многу интуиција, подразбира и многу креативна визуализација, подразбира и многу медитација, подразбира и многу духовни техники, постапки кои што еден млад човек може да му ги отворат световите кои што тој ги носи натре во себе, затоа што јас навистина многу верувам дека секоја генерација носи навистина нови светови кои заслужуваат да бидат промовирани и од кои ние повозрастните, нели, имаме што да откриеме и што да научиме. Ти благодарам за учеството. Кажи ми само уште за крај, дали сакаш нешто да ни кажеш? За крај? За крај. Што сакаш да ни кажеш за крај? За крај сакам да се заблагодарам на овој инспиративен разговор. Навистина ретко имам прилика професионално низ вакви искуства, нели низ ваков тип на формати и разговори да разговарам за театарот и за уметноста од овој аспект. И многу ти благодарам за тоа и многу ја поздравувам воопшто твоето пределба да се занимаваш токму со ваков тип на формат низ кој што не само јас, туку и многу наши признати уметници ќе имаат можност да проговорат, а се надевам дека и многу млади уметници ќе имаат можност да се промовираат. Така што ти благодарам од моје лично име за тоа. Фала ти. Ти благодарам и тебе за учеството и да, идејата е да се промовираат и некои нови млади уметници, ама прво да позборуваме со вас постарите. Ти благодарам. Беше вечерва со нас Васил Зафирчев, актер и театарски режисер. Театарот е вистинска магија која ни го збогатува духот и
И сметам дека треба да и се препуштиме и да дозволиме да допре до нас, секогаш кога имаме можност таа магија да не збогати и да не направи поубави луѓе. До следното издание на Трафика ви посакувам убави денови.